поради брзиот начин на живот. Честопати ги забораваме или не ги цениме малите работи. Уживаме во конзумирањето храна и пијала. И во среќа новиот простор имаме голем избор од сезонски овошје и зеленчуци. Но на што се должи тоа изобилие и разновидност? Кому треба да се заблагодариме? На пчелите. Пчелите помагаат во размножувањето на растенијата, зеленчукот и овошјето кои секојдневно ги конзумираме. Па да пробаме да ја замислиме иднината без пчели. Направивме неколку измени, дизајниравме специјално мени во познати места за јадење и пиење и изненадивме неколку посетители. Добар ден. Добар ден. Поверете? Добро утро, поверете. Две кафиња, макијата, 1758 денари. 1700. Да, да, да. 799 денари. 799. Да, да. Овие јаболкото ви е за 50 денари, поверете. Еве, ова е дињата супер за 50 денари, поверете. Хала, со здраве да се јадат. Да, бадеми, 2399 денари. 900 денари како? Да, да, да. Еве ви, јаболко за 50 денари и дуња за 50 денари, поверете. Еве, така, поверете. 700 денари. 799. 2399 денари. Ова? Да. Еде, тука добро ви пишува, кафе, прес, пчели. Како ви се допаѓа нашата иднина сега? Нашата исхрана ќе биде доста поинаква. Ќе се соочиме со недостиг на храна, изголемување на цените на производите. Можеме да заклучиме дека еден од секои три оброци кои ги конзумираме се достапни благодарение на пчелите. Да не се нервирам и да не викам полиција? Читете сега, што има врска пчелата со крушата, јаболката и со... Па, току ке чинат кога ке нема пчели повеќе на свето. Ова ни кажува дека треба да направиме се за да ги заштитиме пчелите. Ако сакаме да имаме иднина каква што посекуваме, како да го направиме тоа? Да засадиме растенија кои ги опрашуваат пчели. Да ги поддржиме локалните пчелари купувајки мед од нив. Да не користиме пестициди и хербициди кои содржат штетни химикалии за пчелите и останатите корисни инсекти. Наместо тоа да ги замениме со природни и органски опции. И на крај, да го прошириме знаењето со тоа што ќе го споделиме ова видео.